повторно сведоци на тоа дека на стерилноста на самата постапка, каде што заради спазување на формата се губи суштината во предметот. И самите бевте сведоци дека ништо денеска значајно не направивме, не се случи, затоа што во еден економски предмет кај што треба да се докажува тешка финансиска злоупотреба на службената положба, тешка 35 милиони евра, ние слушаме доктори кои што ни зборуваат за аплицирањето на имунолошката, така наречена биолошка терапија во одредени случаеви, што е предмет на медицинскиот предмет, не на овој. И видовте приговорите од двајцата бранители во таа насока беа одбиени од судот, иако според мене се и текако логични, држат дека во тој предмет му е место на овие луѓе и дека во тој предмет треба да го кажат тоа што денеска го кажува во економскиот предмет. Суштината е овде да утврдиме многу поважни работи. Упорно обвинителството става од едно продолжено дело злоупотреба на службена положба, уште две нови дела, како што е проневерата или измамата, и наместо да се насочиме кон утврдување на тие битни, суштествени факти во овој предмет, ние се истоштуваме еве сега со вакви бесполезни сведочења за луѓе кои што ниту имаат познавање, ниту имаат наобразба да сведочат во овој предмет. Ете, тоа е, што друго да ви кажам.